Денеска јас внучуваме и званично почетокот на изградбата на спортска сала во ова училиште, кој ше најстаро во општина Каваѓаци, повеќе од 60 години. За жал, до ден денеска немаше спортска сала, ове ученици тука што учат беа на некој начин и обезправени во делот на физичкото образование и нивната психофизичка развој. Така да, после долго време и после слукот од Министерството за образование, на чело со директор Мила Царовска, дојдовме до средства од Министерството за образование да ова сала биде изградена во интерес на училиштето. Јас можам како градоначалник само да посакам подобри генерации, успешни генерации и да овие дечиња тука што учат и во ова најстаро училиште од денеска ги имаат сите нормални средства за одвивање на сите програми и настава. Мене ми е навистина драго што сум денеска во општина Кавадарци. И тоа со цел воведување во градба или увид во градба на спортска сала во ова училиште. Единствена цел на оваа влада во делот на образование, како и на Министерството за образование, е да создадеме основно образование кое што се грижи за интересот на детето и кое што е фокусиран како образовен процес на потребите на учениците. Токму тоа го поставува и реформата во основно образование, која што треба да започне да се имплементира од септември наредната учебна година. Инвестирањето во капиталните објекти, а тоа се инфраструктурата училиште, но исто така и придружните објекти како спортските сали, е навистина значено, за да може да обезбедиме да секој ученик, секој дете може да го развива своето физичко воспитание и своето здравје, затоа што навистина е значено да тие активности кои што се предвидени во програмите може да се изведуваат во училиштето, околу него и во овие придружни објекти. Значено исто така и за личниот и социјалниот развој да тие може да спортуваат. И значено да образовниот систем заедно со општините ги нуди овие можности на учениците во училиштето и да немаме привилегирани ученици и оние кои што можат надвор од образовниот систем да се ги приуштат, туку да се трудиме како држава да создадеме услови во секое училиште, сите придружни активности, сите слободни активности да може учениците подеднакво да ги извршуваат во системот на образование и тоа да биде бесплатно и квалитетно. За такво се трудиме да создадеме систем кој што ќе го подржи тој процес на постојано инвестирање. И сметам дека како влада на вистина покажуваме дека инвестициите во раниот развој на децата, како во предучилишното, така продолжуваме и во основното образование и во средното образование, за да имаме здрави граѓани, но исто така и граѓани спремни да се борат со предизвиците кои што стојат пред нив во животот. Благодарам. Страшо Пинџур е училиште кое што веќе со децени образува кадри кои што подоцна се успешни граѓани и дејци во нашето современо општество и живење. Во ово училиште талентираните ученици можат да ги развиваат своите способности, компетенции и вештини. Се со цел подобрување на условите во нашето училиште, училиштето заедно со Општина Кавадарци и Министерството за образование и наука склучи договор за изградба на спортска сала. Спортската сала е инвестиција на владата на Република Македонија преку Министерството за образование и наука со поддршка на локалната самоуправа. Со тоа нашите ученици ќе добијат нова современа модерна спортска сала каде што ќе ги негуваат сите спортови, а со тоа ќе се грижат и за своето здравје. До сега нашите ученици нема спортска сала и наставата по физичко образование ја изведува во импровизирани училници или пак надвор во училишниот двор. Ние овде нема да застанеме со капиталните инвестиции, оваа година продолжуваме уште повеќе и уште подобро, а се надеваме на соработка на Министерството за образование и наука и на локалната самоуправа. Голема благодарност до сите нив што и во време на пандемија сепак не ги стопираат овие капитални инвестиции, туку напротив уложуваат во овие капитални инвестиции за подобрување на образованието како кај нас во општината, така и во цела република. Ви благодарам.